Па она што најмногу може да помогне се луѓето кои се сакаат, кои ја сакаат, кои се тука околу незе и кои ќе знаат, можеби на некој правилен начин или на некој начин како незе и треба, за да бидат со незе во тој момент. Зашто таквото тешење како „Ајде, не се секирај, ајде ќе се среди, ајде ќе се излечиш“, или „Не е страшно“, или не знам како, обично не работат тие такви тешења. Прво, затоа што голем дел од нив не се вистинити, а жената знае дека тоа не е вистина, дека ќе треба да помине низ еден тежок период на лечење, дека веројатноста, нели, дека таа болест ќе се излечи е за сега доста висока, ама и врзана со различни компликации. Така да некој е потребен што е емоционално зрел и стабилен, што нема да влезе во таков емоционален гап заедно со незе, нити ќе и кажува некои отровни, оптимални поддршки, нити пак ќе пробува да ја извади од незиниот емоционален гап, него ќе биде покрај незе и заедно ќе ги држи емоциите, ќе ја држи незе, ќе биде за се што и треба и ќе проба да биде гласот на разумот кога треба да се одлучуваат некои работи.